Прв турнир во шах во организација на Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ се одржа во истоименото училиште. Организатори се членовите на младинската организација „Авангарда“, кои што во соработка со Шаховскиот клуб Кочани го реализираа турнирот. Учествуваа шест екипи или вкупно 12 ученици од прва до четврта година. Со ова им се даде можност на сите талентирани ученици од нашето училиште од прва до четврта година да се покажат во најдобро светло и да се изборат за првото место. Воедно преку овој проект си подадовме рака и за понатамошна соработка со Шаховскиот клуб и се надеваме дека во иднина ќе имаме уште многу заеднички проекти. Инаку иницијатор за овој натпревар е другиот претседател на младинската, Иван Стоилов, а во организациискиот дел се погрижи Христијан Мишковски, ученик од прва година, исто така и член на „Авангарда“. Турнирот се организираше во соработка со Шаховскиот клуб Кочани, од каде што рекоа дека има заинтересираност од страна на учениците за учество во турнирите. Јас сум многу задоволен што денес во Електромашинскиот центар се одржува овој турнир на кој настапуваат 12 учесника и мислам дека тоа ќе биде поттик за понатаму. Им објаснив на децата дека тие што се заинтересирани може да доаѓаат во Шаховскиот клуб да им покажеме нешто повеќе. И мислам дека ова е многу убава работа и треба да се погрижиме. Јас одам и по другите училишта, секаде да се одржуваат вакви турнири и овој турнир е за секоја пофалба. Има интерес, доаѓаат дечиња, играат шах и мислам дека понатаму уште повеќе ќе продолжиме со соработката со сите училишта. На победникот на турнирот ќе му биде доделена плакета која што е изработена на ЦНЦ машините во училиштето и секако диплома како мотивација за поголем успех и учество во иднина.